Досегашните разговори помеѓу представниците на пензионерските иницијативни одбори и министерката Јованка Тренчевска беа како разговор меѓу глуви, оцени главниот координатор на иницијативните одбори Драган Огриновски за телевизија Стар. Испаѓа така, истите ставови, првиот пат и вториот пат ги насочивме и им објаснивме дека да не мисля дека ние пензионери па лесно ќе се откажеме, дадовме тврд став дека од нашите барања не отстапуваме. Им објаснивме се дека се одговлекува оваа работа. Дека тоа линеарно покачување што го бараме од 3.500 денари, дека тоа веќе досега инфлацијата го изеде. Во следните чекори треба да бараме 7.000 за да се покрие и сето тоа инфлацијата што го изеде. Стит главе не верува. Лесно им е на нив со 78% големување и такви објаснувања ни даваше дека на нив Уставниот суд им дал, а нека даде Уставниот суд и на пензионерите. Без оглед на ова, владината работна група утре треба да се произнесе по барањата на пензионерите, пошто иницијативните одбори во петок ќе се произнесат по нив, појасни Огриновски. Ние во петок се договоривме да представниците, председателите од извршните одбори за протести на пензионерите од сите градови на Република Македонија се состанеме и на тој состанок лично, ќе се децидно и стручно, и стрикно ќе се договориме како ќе настапуваме, што ќе бараме, како ќе бараме, дали ќе се настапува преку министерствата, дали преку амбасади, дали преку Европска унија, таму лично, се дека не се договориме што како ќе настапуваме, не можам да кажам. Според Тренчевска, одлуките на работната група се сложени, бидејќи од пензионерските здруженија има многу барања. Се развиваат голем број на барања кои се постигнати, не само од аспект на зголемување на пензиите, туку и од аспект на во делот на здравство, услуги што сакат да се бидат воспоставени за пензионерите.